Некако впечатокот дека дискреционото право кое си толкува дека го добиле по сила на закон, го смешале со некаков султански декрет. Не е едно е да има право, друго е начинот на кој се справедува да биде фер, транспарентен и во некоја постапка која е пропишана и која однапред, со однапред познати правила. Немаше никаков оглас, немаше никакви критериуми, немаше никаква комуникација со јавноста и со останатите вештаци во постапката за бирање на тие представници кои ќе треба да бидат на тоа иницијално собрание. Конкурс за представници на фелата од фелата кои што треба да во тоа иницијално собрание да ја оформат да го оформат тоа професионално здружение кое 10 години беше нефункционално и сега наеднаш пред избори во нека малку чудна постапка се формира. Навистина би сакал да го чуем одговорот на прашањето врз основа на кои критериуми се избрани оние кои се избрани да ја почнат постапката и да преку нив да се оформи ова здружение. Навистина би сакал да знам кој министерството одлучи за ваков начин на спроведување на ова решение.